Нема да има полициски час во обштините и градовите каде последната недела беа жаришта на COVID-19. И покри тоа што комисијата предложи полициски час да има од 22 часот до 5 наутро, одлуката била да се донесат засилени контроли во обштините во главниот град, во Штип, во Куманово и Тетово. Министерството за внатрешни работи, инспекцијскиот совет и финансиската полиција да донесат планови за спречување на отстапувањето на мерките и казни за оние кои ќе се групираат повеќе луѓе и нема да носат заштитни маски и отсутство на потребно растојание. Согласно овој заклучот, предлогот за воведување рестриктивни мерки ќе биде повторно разгледан во Комисијата за заразни болести. Ова е вторпа да се определат мерки за полициски час, поинакви од препораките на Комисијата. Првпат изменитите мерки за празникот Рамазан Бајрам, кога наместо од сабота на вечер, полицискиот час почна на празникот во 11 часот. Новина е што Државниот санитарен инспекторат е кога ќе носи решение за самоизолација. Во самото решение ќе стои дека лицето мора да инсталира апликацијата Стоп Корона со цел да се знае каде има ризикот зараза на вирусот. Сите оние кои нема да ги почитуваат правилата ќе бидат санкционирани со државен карантин.